Денес имаме протести на приватните превозници. Да, ние во Скопје, ние кои живееме во Скопје имаме протести. Хаосот и незадоволството е на максимум. Приватните превозници незадоволни од тоа што се случува, договорите, соработката и сето останато пред сепарите се разбира. Со градот Скопје најавија за денеска блокади, протести, протестите и блокадите според она што можам да го видам, беа насочени автобусите, нивните автобуси кои го користат во приватен превоз, да ја блокираат главната гаража на ЈСП, најавниот градски превоз во автокоманда, но тие па си доќа во стилот на оние борбени формации, овие сакат да го блокираат генералштабот, а овие ги префрлаат силите на друга страна, или во превод автобусите ги префрлија од транспортниот центар, за да можат од утринава непречено да се одвива јавниот превоз. Оно што е впечаток од мој личен, и утринава имаше гужва, автобусите се поретки за разлика од минатиот период, дали тоа се должи на недоволната можда да се пополнат линиите со ЈСП автобуси, не знам, но едно е сигурно, тие денеска протестираат, причината се парите, веќе знаеме и изминативе денови, односно, вчера вториот приватен концесионер за јавен градски превоз, Слобода превоз, ги најави протестите, бидејќи не се задоволни од начинот на плаќањето, имено тие го обвинуваат град и ЈСП, односно ЈСП, дека им должи пари на онаа заедничка наплата на електронски билети. Пред месец дена и првиот концесионер Мак Експрес престана да вози. Ке видиме како се тоа ќе се случи, бидејќи се работи за една, ајде ќе се изразам така, сообраќена формација од многу автобуси, па ќе видиме дали ќе се договора, дали ќе има некакво трето предпријатие за што обвинуваат овие две предпријатија, или можеби се тоа на крај ќе се надмине. Нашата екипа е на терен. Виктор Вукановски, нашиот репортер, ќе го очекуваме во текот на оваа наша емисија во живо да се вклучи од местото каде што протестираат возачите на Слобода превоз. Само би се уфрло тука, секогаш е лошо кога во петок луѓето сите брзаат или порано си одат од работа. Особено на тоа место каде што нели. Скопјаните кои си одат по дома, таму е има најголема тие бизнес. Скопјани кои мора да си одат дома за викенд, да, тие имаат најголема тоа. Ние што сме онакви и немаме толку проблеми, но повторно ќе кажам, проблем е хаосот да стигнете до своето работно место, не дај Боже за некоја итна интервенција, да морате итно да реагирате, сето тоа некако не функционира. И кога ќе земеме во предвид лош сообраќај, јавен сообраќај, кога ќе земеме во предвид банки работат само до 4 или овој не работи за викенд, доаѓате у состојба на нервоза непотребна. Мислам дека и да се надевам дека се тоа ќе се реши, бидејќи во спротивно све потешко и потешко функционира град. Што имаме друго од Македонија или се селиме на свет? Па само да споменеме она средба на мешовитата историска комисија македонска и бугарска, која по кој знае која рунда на преговори. Тоа никој не го евидентира. Првичниот впечаток е дека ја поминале нели во одлична атмосфера, но не успеале се договорат повторно. Спорно последно беше содржината на учебниците за седмо одделение во нашата држава, нашите учебници. Бугарите сакаат нешто да ревидират, ние сакаме дипломатски да го избегнеме тоа. Има страшен протест кај сите нас, бидејќи историјата се обидуваат да ревидираат насила. Па ќе видиме како се тоа ќе испадне. Она повторно, како веќе кажам, завршим уште една средба на мешовитата комисија. Дипломатски речено помина во одлична атмосфера, но она новинарски речено повторно ништо не се договорија. Средбите ќе продолжат. Источниот фронт имаме два моменти. ОДКБ, она руското НАТО, како да има големи проблеми и големи проблеми и енергетскиот систем во Украина. Енергетскиот систем во Украина изминатиот период е на цел на нападите на руските ракетни сили кои нели откако се повлекоа од Херсон и се стационираат околу Запорожје, бидејќи очигледно новата стратегија им е да ја осигураат, да кажеме, најголемата нуклеарна
термоцентрала во Украина. Во меѓувреме не се јавува, но главните борби се околу Донбас, каде што има стварно жестоки борби, а не знам зошто медиумите за тоа не известуваат, бидејќи сигурно во еден судир вооружен на 30.000 војници од една страна и на 50.000 војници од друга страна има голем број на жртви. Малку го има по медиумите тоа, меѓутоа тежиштето на битката во Украина се е токму кај Донбас, а следното веројатно ќе биде кај Запорожје. Од Херсон се повлекува тактички, направија стратешка одбранбена линија русите, бидејќи у тој дел Днепар е околу 15 километри широк, како море е буквално, така да веројатно така планираат да преземат. Во меѓувреме, апели, украинците апелираат, бараат помош, бидејќи зимата дојде, се предпоставува дека ќе биде многу тешка зима, бидејќи електрична енергија нема, капацитетите се, речи се, сите потрошени во Украина, луѓето ќе премрзнат, ќе немаат електрична енергија, апели до Западот, Западот помага колку што може, во меѓувреме Русија продолжува со ракетирањето на енергетските системи. Она што е во фокусот е ОДКБ, самиот ОДКБ, рече, да. ОДКБ е организација која нарекуваат онака во жаргонски руско-НАТО. Сепак не е таков степен на... Направена на поранешните советски територии, членуваат 6 поранешни советски држави, значи Русија, Белорусија, Казахстан, Ерменија, Киргистан и Таджикистан, а поранешни беа Азербејджан, Грузија и Узбекистан, кои излегоа од таа организација. Земји наблюдувачи се Афганистан и Србија, тоа е многу интересно да се каже. Имаат самит во Ереван, во Арменија, каде што има сериозни проблеми, бидејќи арменците лути на Русија што не им помогна во конфликтот со Азербејджан, сакаат да го напуштат, да ја напуштат оваа организација, сака да ја напушти оваа организација и Казахстан. Ќе потсетам, Казахстан е онаа држава каде месец дена пред војната во Украина ОДКБ и руската армија влегоа да ги смират оние протести кои беа таму. Да, и тоа беа насилни протести. Насилни протести беа да. Таму и тоа беше вовед во оваа украинска криза. Ми се чини дека во пресметката на Русија со Западот, ми се чини дека разузнавачки очигледно Западот успева да го распаѓа рускиот воен сојуз. Од друга страна Ерменија сака да го напушти и Казахстан сака да го напуштат овој воен сојуз, бидејќи не се согласуваат официјално, велам, со политиката која се води во Украина, односно војната во Украина. Казахстан дури ги осуди и одби да ги признае самопрогласените територии на Руската Федерација во Украина, оние кои ги прогласи Путин. Така да има проблем таму и ми се чини дека првпат видовме снимки, само тоа за на крај на оваа анализа, Путин и неговиот најголем сојузник Лукашенко буквално стана шокирани од начинот на излагањата на премиерите на овие две постсоветски држави, како да почувствуваат дека добија нож во грб во нивното сојузништво. Ми е многу криво што се разбира на штета на гледачите. Денеска мораме да бидеме многу кратки, бидејќи имаме набиена агенда. Дејан, ти благодарам и се гледаме повторно во понеделник на исто место. Ја и ти.